Добар ден, почитувани претставници на медиумите. По одржаната пресконференција кога беше презентиран електронскиот систем е-персонален данок и јавната дебата која што се отвори во изминатиот период, беше истакнато дека при електронската регистрација пензионерите ќе се соочуваат со одредени потешкотии при регистрацијата на истиот овој електронски систем. Сакам да известам дека со новиот закон за личен доход се предвидува во наредните 7 години да се одложи обврската за доставување на годишна даночна пријава од страна на УЕП до граѓаните кои оствариле доход само од пензија исплатена од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Тоа значи дека во даночните периоди од 2018 до 2024 година, пензионерите кои не оствариле друг приход освен пензија се ослободени од било каква обврска кон Управата за јавни приходи со годишната даночна пријава. Односно, овие граѓани немаат никаква обврска за регистрација во системот, потврдување или коригирање. Инаку, до крајот на месец октомври на системот е-персонален данок беа регистрирани 36.000 граѓани, а заклучно со денеска се регистрирале 300.000 граѓани, што е значително засилено темпото како резултат на подготвеноста на Управата за јавни приходи да одговори на масовните регистрации. Во функција се и мобилните екипи кои се ставени во целосна услуга на граѓаните. Наши тимови се веќе на терен и вршат регистрација во државните и јавните институции, како и во компаниите со поголем број на вработени. Ги охрабруваме граѓаните кои од било кои причини се спречени лично да се пријават во даночните канцеларии на Управата за јавни приходи, да се пријават на контакт телефоните на УЕП за регистрацијата да се изврши во нивните домови.